И поздрав, фамилио, јас сум Никекс, добро дојдовте во новото видео. Денеска, луѓе, играме GTA San Andreas и тоа на New City RP серверот. Го знаете она видео каде што порано реков дека ќе снимам, па, барем секоја недела на сервер кој што е РП, така да немам некоја желба да снимам на РП, така да овде ќе рентаме кола, а успут ќе ви зборувам за тоа зошто не снимав и самп и така натага. Океј, да обележиме само, денеска ќе поработиме малце Рудар, да ви покажам тоа се како оди и за тие што играат самп и за тие што не играат самп, така да не ме интересира, сваќаш. Се, шала, шала. Така, луѓе, јас сабајле снимав видео и светлина, значи, ќе имаше дупла поубава од ова моментално што е на мене. Ама ете, јави га, се избриша. Така, не е битно, пак се враќаме со истата енергија после долго време. Океј, зошто не снимав толку самп, да речам, затоа што немам желба едноставно за играва, да не сум по тој РП сервер, да речам, тие РП сервери не ми се толку интересни, пошто јас работам са половина сат да работам за плата овде што ќе ми даде 2000 долари, што за еден месец ќе престанам да играм, ме сваќате? Што ќе ми престане мене играва да ми биде интересна како прва, а после тоа, нели, да ми биде да играм нонстоп. Океј, така да, пишете во коментари дали, океј, овде што се, еј, ја, што се дешаваат овде? А сака да ме отепете, па не може. Не може, ми не ме отепет, ми не сакат. Се вратив со акаунт што играв пред едно месец дена. Се загреевме јас и Секуловски, работевме Рудар едно друго, па реков, ај сакам едноставно да снимам. И сакав сериозно да снимам, и сакав сериозно да снимам, значи, да биде она уште од порано. И баш со него мислам дека се договаравме, не сум сигурен. Ај, ќе снимаме денеска, утре. И овај кај оди со џипов. И, ај, денеска, утре, денеска, утре и никогаш. Сваќате, и сега сам снимам. Така, пишете долу во коментари дали сакате трки да снимам исто така. Трки, а наскоро ќе почнеме и со ретро гейминг. Опа, ноќе падна овде. Мрак, мрак пред мене. Ретро гейминг, наскоро нешто ќе играме Супер Марио, едно друго, но затоа е серијалот ретро гейминг, сваќате. Овде патарина, Л, и ја, ова скршено. Јас возев пред некој ден, тоест пред некој ден. Па да, убо реков. Играв пред некој ден и она го скршив. Значи така се залетав, ама не паднав од мотор. Ја реков сега да видам дали е скршено и баш се лупнав се во него, затоа и така да, тоа е тоа, сега ќе ви покажам работава едно друго, да ја видите како работам, дали сум вреден, да ми пишете долу во коментари. Вреден, а ништо не работи, се на компјутер. Пишете долу во коментари дали сакате да снимам влог, сега сабота, значи, ова ќе го гледате вие петок, па сабота, да, убо реков. Дали сакате некое влогче, да испадне нешто интересно, така да, се надевам дека ќе биде fucking јако. Океј, овде што имат, овде дрва имат, изгледа за јаболка, таква работа. Види, види, види што пред моторот. Ма не е нормално. Овде, како се лупнав, овде убо што преживев. Немој да паднеш, е, сега ако паднеш ќе го земеме мониторов со бокс. Да, иначе прв пат кога работевме, се чудевме јас и овој, јас и Секуловски овде, што се дешаваат кај се работите едно друго. И, добро, овде, Enter. Глупо е ова што треба да се пишете овде, ма да, ајде, океј. Не е лошо. XP 136, така да гледате дека имам играно, не. Y то беа, да завршите работа и да започнеме нова, за да ми дајте облека. И сега ние се чудиме овде со Секуловски што треба да се прави, дали треба надвор да се излезе, појма немаме. Овој само на бафтана вака турнавме на кај вратава, кога гледаме има врата. Но од секој пат овде што ќе се заебвите, значи по некое време да идете да играте, е овде. Значи овде прва врата ви е и овде ќе ја гледате и тука ќе се заебвите, сега. Е, ова интересно е да работите со појќе души, што, она, можете да му го туркате, сеќате, возов да му го туркате, да немој да дојдат тие до вас, така да, вие можете цело време пред нив да стигнете со руда. Ма да, тоа од заебанција немојте да го правите, као да имам појќе пари од нив, затоа што не се играт играва за пари во нејзе, него туку зезање, дружба и така натака. Се знаете ви, ако сакате да биде за пари, лажете ги другарите, така да. Cheat easy, сеќаш. Океј, сега овде треба, можеме на ова руда, на ова руда да дојме и имаме таму една руда. Почекајте додека да пронајде руда. Така да, после ќе одиме на другава, па на друга, на трета на руда. Сега треба исто да го несеме на место од каде што влеговме. Така да, нема да одам сега на оваа руда овде што е, него на вторава, пошто нема логика, мислам, истиот камен, све исто ти дават. Туку ќе одиме на она трета на руда, каде што има многу повеќе шанси да земиме некое злато, а златото ќе се претворат во пари. И во следна епизода ќе ми кажете вие доколку јас имам па слични пари на тоа телефонот, да купам некој телефон што ќе биде предобар. Еве, Луис Феранте. И еве, 850 заработивме, а на работна книжка, не знам сега кој тоа, 4759 долари. Ќе видиме дали идат батева. Одиме се на ова ваму. Трета руда каде што е, да видиме дали таму ќе видиме да извадиме некој златник, полни чанти, само дија. Копирајт, брзо копирајт. Да, ајде да видиме. New City RPG, man. Одамна нема влезено само пред на серверов, само пред тоа што секуловски копиравме малце и тоа же најдов и работава, реков обавезно треба да снимаме, ма дали сакате трки, пишете во коментари да би на друг сервер, не мора да се на New City и така натака. Пронајдовте руде, однесете го каменот во магацинот, така да. Видиме дали ќе најдеме златник, полни чанти. Само дијади, ама прати дијаманти овде да имаше, многу ќе беше интересно. И треба, според мене, треба да додават многу, многу повеќе. Чекај, рудата е обработена и пронајдов 3 грама злато. Вратете се назад по нова. Чекај, јас сум заработил, сум нашол 3 грама злато. Ало, па јас сум се збогатил. Чекај да видиме, ај отколку ќе одам со воз, да видиме дали имам три злато, така. Стат, да видиме личната карта. Машко, добро, нема левел, добро, часови на играње 2, па слабо сумира, да следна плата уште 40 минути, така во пред сабајле кога снимав, ми дадоа тоаш плата. Број, добро, работа рудар, Ц, нема, нема, добро. Материјали нула, дрога 1000, дрога јас, дрога имам во мене? Јас, луѓе, не знам што се дешава, немојте ме апсите, ме молам. Види, пак злато најдов. Ау, ме сакат епизода. Ме сакат, 140 XP качивме. Така да, пишите во коментари. Ама чекај, ова XP-во повеќе се накачува од кога ќе најдеме злато, затоа што ми се крена сега 147. Ама не само XP-то. Речи. Чао, луѓе. Ете, тоа би било тоа за оваа епизода. Јас се надам дека уживавте вие, оставете лајк, оставете сабскрајб, пишете долу во коментари што сакате да снимам во наредна епизода, дали ретро гейминг, а доколку тој ретро гейминг ми го поддржите, доколку би играл јас Самп. Добро, Самп не е некој ретро, ама доколку би играл јас, што знам јас, Супер Марио, еден друг некој, можда онлайн да најме некои игри. Оставите лајкче, оставите сабскрајбче, а не се гледаме на следното видео. И ра па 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 и ра.